Обштествена акција која што ќе предвиди и централни органи, како и големи фирми кои што би се заангажирале во врска со оваа зоолошка градина. Имаше такви. Треба да ја затворим. Ви благодарам за вашите 60 секунди. Минута за вас, Макрадулин. Па за жал, кога зборувавме дека многу сме ги сполитизирали институциите и ова е пример, со секоја промена на градоначалникот ставаме нов човек, директор на зоолошката градина, кој што верувам дека жали за ова, бидејќи колку што знам професионално е ветеринар, но овој случај мора да ја понесе одговорноста. Мислам дека треба да се повлече од својата функција. Сметам дека градот треба да собере сила и да ја внесе во процес на приватизација зоолошката градина или да ја понуди на здруженијата Срна или Паун, некои невладини организации кои би се грижеле и онака животните да бидат во поприродни услови отколку во нашата зоолошка градина. За жал, секаде каде додите во странство тие нема такви кафези, бидејќи во метар на метар не е природен амбиентот за животното. Мислам дека многу деца се во овој момент уплакани со смртта на Ниско и мислам дека некој треба да понесе одговорноста, а градот сериозно да размисли за приватизација и давање под концесија на зоолошката градина. Тие кои што веќе ја виделе зоолошката, јас да речеме, моето дете кога го однесов се извади од таму. Па има многу солзи што излегуваат од таму и мора да се промени тоа. Најдобриот начин е да се даде, да се под концесија да се раководи од тоа од оние што сакаат и умеат. 60 секунди, господин Макрадулин. Точно и јас едноставно ги одведов моите деца пред негде 6-7 години и ја бев изненаден, а и они исто така. А у тој период од тие 6-7 години ја потпуно се слагам дека сите тие партизации на некои директорски места кои треба да дојдат таму луѓе кои ги сакат животните, кои ќе се борат за нивните, така да речам, права и кои не може тоа така да го остават на течение на време и на локалната политика, па кој како ќе дојде на власт, ќе дојде нов директор, па тој додека се снајде и така натаму, а нема никаков резултат. Значи за овие 6-7 години јас сум сигурен, не сум бил таму, ама можам да замислам како изгледа таму и дека е вистинска катастрофа. Овој инцидент метафорично, ма на вистина да им избегаат животните треба. Да, па баш е трагедија, меѓутоа баш ја отсликува целокупната ситуација у нашата држава. Значи, без да ние сега се згрозуваме од тоа животно што умре. Јас сум доктор, па знам дека уште на полош начин умираат и луѓе. Така да ви благодарам на вашите излагања. Господин, вие рековте дека нема доволно пари во зоолошката. Па добро, и однапред предпоставувам дека знаела локалната власт дека нема толку пари. Процесот на пропаѓање е долгогодишен и ако ја погледнете тенденцијата, бидејќи за да дадете аналитички и издржан одговор, морате да ја погледнете тенденцијата каква е низ годините. Значи, ако статистиките се дека животните умираат, дека условите стануваат се полоши, дека се помалку луѓе идат во зоолошката градина,